Неодамнешната вест од Делчево дека во еден ден од оваа општина за Италија тргнале 12 полни автобуси со граѓани кои заминуваат на сезонска и постојана работа, предизвикува загриженост на поширок план, бидејќи појавата засегнува повеќе сфери во општеството. Први реагираат стопанствениците, кои остануваат без работна сила во сопствените производствени капацитети. Понатаму овие миграции ги празнат училиштата, што директно ги засега просветните работници. На новинарско прашање каков е неговиот коментар за се помасовното напуштање на државата на граѓани од различни возрасти и стручни квалификации, премиерот Зоран Заев, кој неодамна беше во посета на експресниот пат од Крупиште до Кочани, изјави: Миграцијата во државата постои во целиот регион. Ние нема да ја спречиме никогаш до крај. Таа постојала и до ден денеска постои, дури од истичниот блок на Европската унија на земји членки, до ден денеска имаме миграција од посиромашни земји кон побогати. Но треба да направиме се да го намалиме интензитетот. Мене ме радува податокот на статистика кој што излезе при статистичките податоци за првиот квартал, кога им покажавме 4,1% раст на бруто домашниот производ. Таму се виде дека вработливоста пораснала од 938.000 на 970.000 или 980. Тука се и пензионерите, но штом тоа расте, а немаме некој посебен наталитет низ годините на раѓање, тоа значи дека не е толку драматично тоа заминувањето. Постои, не треба да го криеме, не треба да бегаме од него, но треба да ни биде само мотив дека некогаш кога зборуваме за миграциите може тоа да поттикнува миграции, туку да се обидуваме со се да ги задржиме децата наши тука, младите, а и посебно и возрастните, да останат овде, да работат овде. Секако за тоа се важни повисоки плати, за тоа се важни овие патишта кои што ги градиме, за тоа се важни и градинките да има доволно места за децата, но и училиштата, здравството, сето тоа е важно, како што е важно и владењето на правото, така ќе создаваме амбиент, односно живот за сите. Целта е да има живот дома, да останат луѓето тука. И по овој пример се понагласено се наметнува прашањето: може ли државата да ги задржи младите тука да работат и живеат и како? Тоа сигурно е круцијалното прашање кој од почетокот на транзицијата наваму си го поставуваат грото граѓани на Македонија затечени од ситуација во која се најдоа. Политичките партии и коалициите наголемо зборуваат дека имаат програми да го задржат младиот човек на родното огниште, а ме излегува дека тоа е само теорија, бидејќи праксата покажува нешто сосема спротивно. Десетици, а можеби стотици илјадници млади чекаат рокови да го добијат бугарското државјанство и пасош, за да заминат во земјите на Европската унија во потрага по сигурна и добро платена работа и подобар живот. А мерките кои досега ги презема и спроведува нашата држава не ги даваат посакуваните резултати. Затоа оправдувањата на властите во минатото и сега се сведуваат на глобалните миграциони процеси кои го зафатија светот.